Екология, спорт, творещество, едукация, традиция, история и култура. Ова се главните карактеристики на Сдруженијето на граѓани Естетик, чија цел според незиниот основач е една друштвена кохезија преку споменатиот спектар на области меѓу самите членови. Како дел од своето долгогодишно постоење, Естетик се залага за промовирање на културно-историското наследство, како во локални, така и во регионални и меѓународни рамки. Наша цел е да ги негуваме пред се роднокрајните традиции, роднокрајната историја и култура, да ги одбележуваме природните редкости од роднокрајната географија, како што се светите води, кукулјето, други некои места, а од историјата пред се историски личности и настани од нашиот крај. Вратите во Сдруженијето се широм отворени, особено за новите членови со креативни идеи, а соработката е на завидно ниво и со спортско-рекреативните и планинарските друштва од истокот. Ние имаме соработка со повеќе сдруженија на граѓани од Делчево и надвор од општината. Соработуваме и со планинарските друштва, Кадијица од Пехчево, Ентузијаст од Струмица. За 21 септември планираме еднодневна екскурзија до главниот град. Главно програмата е посветена на тоа да се посетат музеите, музеот на Мајка Тереза, музејот на Холокаустот на евреите и музејот на револуционерната борба или по-популарно наречен музејот на ВМРО. Ширум сме отворени за нови членови, секој е добродојден, кој е со добра намера, а пред се има љубов кон родниот крај и кон природата. Инаку Сдруженијето број повеќеми на членови од овој дел на Македонија, а меѓу нив и доктори, професори и останати дејци од горе наведените области.